Социјалдемократската младина на Македонија успешно ги имплементира програмите за подобар живот на младите во рамките на политиките на Социјалдемократскиот сојуз и централната власт, рекоа денеска на прес од социјалдемократите. СДСМ ги зголеми студентските стипендии, во некои категории и за 80 одсто. За прв пат, по цела една деценија, воведовме стипендии за втор циклус студии од 9000 денари месечно и трет циклус од 18.000 денари месечно за дефицитарните струки. Преку Гаранцијата за млади, опфатени се 80.000 млади кои се стекнаа со вработување, платена пракса или преквалификација. Со успешните економски политики, драстично ја намаливме стапката на младинска невработеност на досега најниско ниво. Во производството обезбедивме посебен младински додаток од 3000 денари за сите вработени до 23 години.